Духовден е христијански празник посветен на слегувањето на Светиот Дух врз апостолите и формирањето на црквата. На овој ден се исполнило Христовото ветување за доаѓањето на Светиот Дух, што Христос им го даде заповедувајќи им на апостолите да не се оддалечуваат од Ерусалим додека тоа не се случи. Затоа овој ден е наречен роденденот на Христовата црква. Големиот православен празник од памтивек е селска слава на Големо Коњари, а по тој повод со желби за добро здравје и берекет, градоначалникот Ристески ја посети црквата Света Тројца во ова населено место. Во чест на празникот Духовден, тука сме во населеното место Големо Коњари, во општина Прилеп, со цел да му го честитаме празникот, меѓутоа, воедно да честитам празникот на сите православни христијани, именденот, славата, сите кои што имаат на овој ден, а и понатаму ние како локална самоуправа, како жители на општина Прилеп, секогаш сме поврзани со оние традиција, традиционални вредности и православни вредности кои што и негуваме со векови наназад. Локалната самоуправа особено внимание посветува за урбанизација на населените места во општината, комунално уредување и подобрување на животот на мештаните. Денеска дојдовме не само да му го честитаме големиот празник Духовден на Големо Коњари, туку и да видиме до каде се одвиваат активностите околу реализација на овој преубав плоштад и детско игралиште во централниот дел на населеното место и мислам дека за брзо време ќе биде комплетно реализиран, со што ова населено место ќе добие едно прекрасно место каде што луѓето од сите возрасти и децата ќе можат да поминат дел од слободното време. Покрај уредувањето на уличната инфраструктура, центарот на Големо Коњари денес претставува пријатно катче за одмор и рекреација на жителите. Проектот, инициран од Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион, е финансиран од Агенцијата за финансиска поддршка на руралниот развој.